This moment also disclosed us something that we have had started to doubt. Овој момент откри нешто во што почнавме да се сомневаме, дека Европската унија има срце. Ние сведочиме на тоа. Можеби тоа срце може да биде поголемо, но фактот дека го има е нешто што олеснува. Оваа позитивна изјава за Унијата, несвојствена за него, Еди Рама ја даде откако Албанија денеска го отвори вториот преговарачки кластер за надворешни работи. Со тоа на албанското ЕУ конто за 2 месеца се собраа 2 отворени преговарачки кластера. Сето ова следи откако Тирана официјално беше раздвоена од Скопје во пристапниот процес. Одлука донесена откако земјава не ги спроведе уставните измени, обврска што ја презеде во 2022 кога заедно со Албанија ги почна преговорите. Денешниот чин според новите шефови во ресорот проширување не е само сигнал до Албанија, туку и до целиот регион. Денешниот мајлстон праќа уште една силна порака до Албанија и до Западен Балкан дека проширувањето останува врвен приоритет на Европската унија. Рама беше појасен од коз за штетното влијание што билатералните прашања поврзани со минатото го имаат врз проширувањето, нешто со што е оптоварен и процесот на Северна Македонија. Ние сме цврсти во убедувањето да се гледа на минатото со очите на иднината, а не да се прави спротивното, нешто што беше толку штетно за нашиот регион и што ги спречи нашите соседни земји во Западен Балкан да напредуваат онолку колку што можеа. Паралелно со раздвижувањето во процесот на пристапување, САД, стратешкиот партнер на земјава, повторуваат дека нивна цел е Македонија да ја видат како дел од Европската унија. Ќе го кажам она што го кажавме претходно во Вашингтон и овде во Скопје, а исто така и мојот пријател во Софија, нашиот амбасадор Мартин. Многу би сакале да ја видиме Северна Македонија во Европската унија и се надеваме дека нивните дискусии ќе бидат успешни и плодни, затоа што просперитетна, успешна, сигурна иднина на оваа земја е во рамките на Европската унија. Таа е во срцето на Европа и затоа таму припаѓа. Изјавата на американската амбасадорка е ден пред самитот ЕУ Западен Балкан, на кој земјава ќе ја представува делегација предводена од премиерот и на кој според најавите нема да се зборува за конкретни чекори од пристапувањето, туку за прашања за планот за раст, степенот на усогласеност со европската заедничка надворешна и безбедносна политика, влијанието на руската агресија врз Украина. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.